На светот се напишани бескрајно многу прирачници за пишување сценарио, прирачници за пишување на било какви приказни. И во сите тие прирачници најчесто се среќаваме со многу практични совети за тоа како треба да се пишува сценарио. Една од главните карактеристики на сите тие прирачници е тоа дека има многу поглавја за тоа како се создава карактер, односно како се пишува лик. На многу начини, многу пати во својата пракса сум се сретнала со различни прирачници кои што ми давале одредени совети и сум се обидувала да ги следам сите од нив. Интересно е тоа дека на почетокот кога почнуваш да пишуваш, најчесто си изгубен и ти требаат такви прирачници кои што ќе ти дадат одговори на одредени прашања на кои што никој претходно во животот не ти дал одговор. Најчесто таквите прирачници ни нудат наједноставни решенија кои што кажуваат дека се започнува со тоа што ќе напишеме биографија на ликот. Обидувајќи се да пишувам и пишувајќи многу години наназад, сватив дека тоа на некој начин е апсолутно погрешно. Карактерите во филмската приказна постојат само во времето додека се случува таа филмска приказна. Нивната биографија пред настаните во овој филм не може да се напише пред да се напише приказната на овој филм, бидејќи тие луѓе не постојат во ниеден друг аспект, освен оние аспекти кои што ни се потребни за нашата филмска приказна. Секогаш кога ќе се напише биографијата на ликот однапред и ќе му се дадат одредени карактеристики кои што се апсолутно беззначени за нашата приказна, како која е неговата омилена боја, кое му е омилено јадење за појадок, каква музика сака да слуша, доколку тие истите не ни се потребни за филмското дејство кое што се случува во нашето сценарио, стануваат беззначени. А доколку ги напишаме, чувствуваме обврска, бидејќи сметаме дека ние тој човек го познаваме на тоа ниво, да ги искористиме во нашата приказна. И тоа го оптеретува нашето сценарио најчесто со беспотребни детали кои што не водат никаде, кои што само не тераат да го облекуваме ликот во одредена боја, бидејќи сметаме дека таа боја му е омилена, а утре кога тоа ќе дојде во продукција, најверојатно на костимографот можеби нема да му се допаѓа и тоа нема да биде дел од филмот кој што ќе се добие на крај. Правејќи карактери и правејќи приказни кои што се основаат на одредени карактери, заклучив дека биографијата на ликот е нешто кое што треба да се прави во последната фаза, односно во фазата кога треба да се работи со останатиот тим од филмската екипа. Значи, пред се режисерот, а на крај глумците. Бидејќи една од најдрагоцените работи во нашата работа е да се работи со глумци кои што имаат потреба во сценариото да ја најдат биографијата на ликот. Значи, не сме ние оние кои што ќе ја напишеме биографијата и ќе им ја дадеме како некаков независен документ кој нема врска со сценариото. Биографијата на карактерот треба да се прочита од тоа кое што се случува во филмското дејство и никаде на друго место. Ние можеме да имаме потреба да знаеме одредени работи за карактерот, но мораме да сватиме дека не смееме да се оптеретуваме со тоа истите да ги вметнеме во филмската приказна. Значи, биографијата на ликот е само она кое што го гледаме во филмското дејство.